Приказната за Diners почнува со заборавен паричник и трае и се развива 85 години во светот и 30 години во Македонија. Што значи да се биде член на еден таков клуб кој што интензивно се грижи за своите членови? И што значи да се иновира во еден таков бренд кој што постои со децении, открива денес Тони Јанковски. Тони, добре дојде во Нјубис. Добро ве најдов. Секогаш на почеток на разговорот одиме со малку личниот професионален бекграунд, односно што е тоа што те доведе на оваа позиција во која што си сега. Дали мислиш дека има нешто од образованието, од она што си го стекнал надвор како искуство, пресудно за да ти биде удобно во сегашната позиција во Diners? Така, да, дефинитивно, значи образованието е, пошто дел се школував и тука во Македонија, дел и надвор, можам да кажам дека тоа искуство надвор е страшно базирано на пракса. Значи, тие кейсови кои што се работат од реален свет, значи од фирми кои што ги имале реални проблеми или може и тековно да се случува некаква проблематика на која што се работи, на вистина те става буквално во возачкото седиште во моментот да донесеш некакви одлуки, да правиш промени, да видиш како тоа може би, доколку е некаков реален случај во моментот, да видиш како тоа ќе се одрази во иднина, доколку таа некоја фирма која што се анализира и се имитира, би рекол, ги донесе истите или различни одлуки. Така да дефинитивно тоа школување, таа едукација надвор со јак акцент на практични теми и проблематики, доста ми допринесе не само во оваа функција, него и во претходните некои искуства кои што сум ги имал. И апсолутно мислам дека е неопходно таа пракса, пошто ние во Македонија може би повеќе е теоретски, да се помине еден период на пракса, без разлика дали тоа ќе биде формализирано како пракса или може ќе биде и работно искуство, на почетокот секогаш се учи, секогаш новите вработени, без разлика во која фирма, индустрија, повеќе учат и добиваат од фирмата колку што допринесуваат. Така да, и образованието и пред се и останатите искуства кои што сум ги имал претходно, пошто во различни индустрии, различни типови на фирми сум бил дел, ми имаат оставено некаков детал, некакво обележје на тоа што сега во моментов го правам и на каква позиција се наоѓам. И пред се, она што се развивам, значи, и што ги согледам работите, на почеток се почна со многу техникалии, дури во практичната работа, на крајот се завршува работа со луѓе. Значи, луѓето се број еден и работата со луѓе е најдинамична, без разлика дали се тоа колеги, вработени, партнери, надворешни соработници, така да, но тоа е и најинтересниот дел од работата. Задача во Diners ти е да внесеш иновација, така. Што значи да се иновира во бренд кој што постои со децении? Предизвик е, мислам, веројатно иновација секаде предизвик, со тоа што бренд кој што постои 75 години на глобално ниво и 30 во Македонија, дефинитивно одредени работи треба и мора да се изменат да се биде во тек со целиот пазар. Но онаа традиција која што брендот ја влечи, која што ја воспоставил и некаква лојалност која што ја има, треба да се задржи и дури да се надгради со сета таа иновација. Значи, не е само да се брка попусто иновација за, нели, технологија, за дигитализација, туку сепак да има некаква вредност и да се тоа искомбинира добро со самата оператива, бизнис моделот и таа традиција и вредности кои што ги носи бизнисот. Што си рече кога влезе? Ова сакам да го направам прво, ова сакам да го променам прво во Diners. Па, требаше многу дигитализација, многу од процесите дефинитивно беа, дел можеби и сѐ уште се, нели, рачни, механички. Мораше многу да се дигитализира и пак ќе се навратам на тоа дека луѓето се пресудни, дури да сакате да спроведете процес на дигитализација, да смените цели процеси и да го смените бизнис моделот воопшто, луѓето се тие кои што треба да го прифатат тоа, значи да се соочат и самите да го спроведуваат во секојдневното работење. бидејќи сепак има доволно страшно квалитетни луѓе и не само во Дайнерс, туку и општо во бизнис секторот во Македонија и потребно е да се задржат, но и треба да се изменат некои нивни вештини. Така да, конкретно за Дайнерс, таа дигитализација и промената, можеби насочување повеќе како пружател на некакви повеќе финансиски дигитални услуги, отколку бидување само како кредитна картичка на пазарот, бидејќи го гледав тој канал, значи, постои кредитна картичка, постои некакво портфолио на клиенти и бидејќи е финансиска услуга, може добро да се искомбинира со останати, дали е тоа, нели, пак ќе кажам сега, во банкарски сектор, осигурителен, брокерски, така да има широко поле на играње и на добар пат сме, би рекол, да се изреализираат. Кога го спомена процесот на дигитализација, како некој што си ја сака многу апликацијата, особено затоа што не морам да идам на шалтер за ажурирање податоци, тоа ми е болна точка. Кога си рековте, чекај бе, доцниме, зашто немаме апликација, дај веднаш да ја направиме? Мислам дека короната, кај 90% од бизнисите короната беше пресврт. Ние во текот на короната, значи 2020, 21 година, дури и тие неколку филијали кои што ги имавме, ги затворивме поради тешкотијата да се работи, се организира целото тоа работење. И уште во претходниот период сме имале мобилна апликација, со тоа што во тој период проактивно почнавме да ја надградуваме и да инвестираме во неа. И потоа сѐ се додава, значи, ќе излезе една потреба, ќе се реши, ќе излезе нова потреба и постојано се пробуваш да бидеш во тек, нели, да ги одговараш потребите и твоите бизнис интерни, но и надворешните на потрошувачите. И мислам дека исто би издвоил, има толку многу примери во Европа, па дури и во Америка и во другиве држави, на такви, и за финансиски сектор, но важи и за сите други бизнис сектори, добри примери на, еве, мобилни апликации конкретно, кои што пружаат огромен сет на услуги финансиски, со страшна леснотија да можеш да ги управуваш, да се запознаеш, да се информираш, така да секогаш тоа ни е водилка, имаме две-три фирми и апликации, би рекол, кои што ни се така North Star, баш ѕвезда водилка и пробуваме нив да ги следиме и донегде да ги имитираме. Она што спомна и да се информираш, тоа ми е нешто многу значајно, заради тоа што не е само да ја завршам услугата што ја нуди било која компанија во апликацијата, туку и да ги добијам информациите, спакувани, сѐ на едно место. Тоа ми е канал на комуникација со компанијата и одличен начин како може да влијаеме на тоа колку знае населението. Колку треба да знае за да биде одговорен, да донесува информирани одлуки, да не се раководи според тоа некој таму нешто рекол. И некој пат сама себе си се фаќам како кога ќе кажам финансиска писменост си превртувам очи на фразата, ама реалноста е таа дека ни треба информација од релевантен извор, од некој кој што знае што ти зборува, дека не ти дава информации само колку да те привлече како клиент. Како гледате на таа потреба да имате информирани купувачи, информирани клиенти? Тоа е предуслов. Мислам дека е предуслов за било кој бизнис да бидат добро, транспарентно информирани. Пак ќе кажеме, без разлика за кој сектор се работи. Треба да се биде доволно транспарентен за да и се створи некаква доверба и лојалност помеѓу корисникот и фирмата која што ја пружи услугата или продуктот. Така да дефинитивно, и тоа не мора да биде секогаш мобилна апликација, може да биде по различни канали и да, можеби сме досадни и тие кои што користиме тоа финансиска писменост, но е неопходна, неопходна во конкретно еве за Македонија ако разговараме и мислам дека многу поголем ефект би имало доколку сите директни, но и индиректни учесници во финансискиот свет посветат, па дари преку некоја заедничка платформа, али посветат одредено време, внимание, буџет, сѐ што е потребно за да се направи некаква програма и иницијатива за таква финансиска, зборуваме, значи, од основните постулати, финансиска писменост. Така да и за нас е доста битно да бидеме пред сѐ и транспарентни. Свесни сме дека во одредени ситуации, пошто сепак од внатре го градиме продуктот и пробуваме да погледнеме и со очите на потрошувачите, свесни сме дека не секогаш сме јасни, пробуваме да да ги искоригираме тие работи, со тоа што сѐ да биде транспарентно во секој момент, објавено и пред сѐ на мобилната апликација, која што е наш главен канал, на веб страната и на сите други комуникациски канали кои што ги користиме. Имам впечаток дека од незнаење луѓето се задолжуваат, земаат брзи кредити, не внимаваат на тоа што значи да имаш здрав кредитен скор, не се ни интересираат што пишува во договорот што го добиваат, независно дали е во банка или друга финансиска институција. Неодамна гледав едно видео, една девојка, да бидам фер, американка беше, кажа дека никој на неа не ѝ кажал дека она треба да ги враќа парите од кредитната картичка. Како сега не ѝ поминувала картичката таму каде што сака да купи. И тоа е симптоматично, тоа те ни се случува и нас со младиве генерации што сега влегуваат во светот на користење на финансиски услуги. Каде детектираш дека треба најмногу да се работи? Дали на ниво на основно образование, средно образование, да имаат малце повеќе информации околу тоа што значи барем менаџирање на лични финансии? Да, значи би се почнало основно, па дури би рекол можеби предосновно образование, сега не сум сигурен како тоа, сигурно експерти во образование ќе кажат кога може децата и на која возраст да ги примаат тие информации, но сепак треба да зборуваме за основите. Значи, баш како што кажа, кредит е до негде табу тема, ама треба свесно да се знае дека реално, без кредит, значи, буквално и зборот кредит ќе го употребам, иако баш кога го кажувам се чувствувам како малце сега ќе биде контроверзно. Без кредит може да кажеме дека и не може да се оди напред, не може да се инвестира во голем проект, не секогаш можете да чекате да соберете, без разлика дали како индивидуа или фирма, да чекате да соберете средства, пари, па потоа да инвестирате во нешто уште поголемо, развојно, или да соберете пари за поклон. Некогаш тоа, некои одредени работи треба да се купат и да се инвестираат веднаш. Е сега, пак ќе се навратам, основните работи за тоа што е камата, што е кредит, што е депозит, што се основни трошоци за една индивидуа и за едно семејство, за еден бизнис понатака, нормално, сѐ тоа оди во чекори, кои се дополнителни можни потенцијални трошоци, кои се приходи. Така да, сега, бидејќи сум веќе дел од бизнис, кој што и цело време гледаме, на едната страна се приходите, на другите расходите, тоа сѐ може да се сведе на ниво на индивидуалец. Значи, точно да се види колку е одредена плата, колку тој човек може и треба да потроши на основни, нели, намирници, прехрана, режиски трошоци, сместување и слично. И тука може да се направи одличен баланс и мислам дека доколку човекот, индивидуата, семејството, колективот ги има тие информации, може многу посвесно, трезвено и навремено да донесува одлуки. Најчесто одлуките се носат веројатно импулсивно во одредени моменти и периоди, со тоа што секогаш треба да се навраќаме, колку и тоа да е, не секогаш сакаме да погледнеме, дај ќе ја платам, да не гледам колку е, што е, како е. Бројките се факти, не лажат и точно се знае колку еден човек може да потроши, може да си дозволи за некакви уживања, луксузи и основни работи. Така да мислам дека е пресудно тоа да се воведе од најмала можна возраст со најосновните термини и да, поимот кредит да реално престане да биде и да се, нели, скрши тој мит дека тоа се лоши работи, бидејќи кредитот може да користи за потрошувачка, како што е, нели, потрошувачки кредит може да користи за возило кое што потоа ќе го користите за некаква намена и ќе креирате некаква вредност, а во фирмите дефинитивно кредитите користат за додавање некаква, за формирање и додавање некаква додадена вредност. Така да, по мене е неопходно. Ги споменав младите генерации кои што сега влегуваат во светот на финансиските услуги и она што е евидентно од сите истражувања е дека не само во доменот на финансиски услуги, туку генерално бараат искуство. Бараат иновација. Што се вашите согледувања од она што сте го истражувале на пазарот, од она што го имате во вашата база на корисници? Како гледаат на својата картичка во моментов потрошувачите? Се менува ли светот во насока на плаќам со телефон, плаќам со паметен часовник, што треба плус да ми биде картичката освен парче пластика? Така. Па што гледаат? Во принцип, гледаат некакво решение на нивните желби, проблеми, можеби, и нешто на кое што можат веројатно да се потпрат во одредени добри, па дури лоши моменти. Дефинитивно по нас и, еде, и по нашите потрошувачи, но мислам дека и генерално на пазарот, очекува да тоа биде некаква транспарентна, пак ќе се вратиме на тоа, транспарентна и јасна услуга која што може да ја користат и да биде тоа некаков долгорочен однос, пошто мислам дека никој не зема картичка и во моментот му притребуваат, него веројатно планираат за некаков подолгорочен период. Така да, бараат, сега, имате различни сегментирања на пазарот, одредени групи, без разлика дали е тоа демографски, географски, финансиски, имат одредени групи кои што бараат само бенефиција. Во моментот не им се потребни средства, како средства во моментот, но бараат некаква бенефиција која што може да ја користат, дали се тоа лојални шеми, поени, попусти и слично. Така да и тоа е доста легитимен и, Лаунџови на аеродроми. Така, лаунџови на аеродроми. Клучна работа. Апсолутно, за тие кои што патуваат. Така. И тоа е апсолутно легитимен и би рекол голем дел од пазарот. Така да, баш треба да се најде кој е пазарот кој што може да се адресира во продуктот кој што го имате или сакате да го креирате, да го нудите, и потоа точно во тој пазар кој што може да се адресира, значи во таа група на луѓе, може да се сегментираат и по некакви потреби, проблеми кои што треба да им се решат на тие луѓе. Во делот на дали картичката, нели, ќе прејде во некаква дигитална алатка на телефон, апсолутно. Мислам дека можеби единствен дел, кај нас можеби нема да се случи тоа пребрзо. Мислам дека картичките, тоест не само пластика, него може да бидат, нели, метални и слично, ќе останат, претпоставувам, само во луксузниот сегмент, затоа што таму се веќе статусен символ. И таму да имаш картичката не е толку да на телефон како средство за плаќање, него, нели, да биде видена, да има некаков бенефит. Со тоа што генерално мислам дека тенденцијата е да се дигитализираат. Сега веќе имате по часовници, телефони, па дури мислам дека има некакви прстени, алки со платежни опции. Така да очекувам тоа да се случува забрзано и тоа мислам дека нема да остане само во доменот на платежни картички, туку искрено мислам ќе се шири и во доменот на лични документи, утре, не знам, за патување одредени документи и слично, така да се мислам дека ќе биде дигитализирано и токенизирано во телефонот, што не е воопшто лошо. Има ред бенефиции, меѓу кои би рекол првата можеби е токенизирана картичка на телефон е далеку побезбедна од физичка пластична картичка, бидејќи има десетици регулативи кои што мора да се испочитуваат за исто тоа се направи, функционира на ниво на токенизирани броеви, нигде не се комуницира бројот на картичка и многу е тешко да се направи некаква злоупотреба на картичката, значи да се украде број на картички, идентитет и слично. Така да, апсолутно правецот натака е оправдан од страна на технологијата и од страна на леснотијата на користење, бидејќи со телефонот сме секаде, мислам, тоа сите го знаеме. Паричник некогаш знаеме и да забравиме, телефонот некој залепен за нас. Да. Така да дефинитивно е добар правец и се надевам дека и Македонија ќе фати, мислам, и ние како фирма веќе наредната година разгледуваме такви можности да се дигитализира картичката во, нели, еден од светскиве паричници, дигитални паричници, Google, Apple. Но би сакал и како учесник директен и ние ќе го поттикнуваме тоа да што побрзо го фатиме тој тој воз на да не заостануваме многу. Така. Не заостанувате заради тоа што во континуитет размислувате како да го подобрите корисничкото искуство и нешто што е сега најново се поврзува со она што те прашав, што значи да иновираш во бренд со таква традиција. Имате нов производ и кои се тие падни стани, моменти, ситуации кои што биле предвидени или не биле предвидени во процесот на развивање нов продукт? Така, постојано има, значи постојано се падни стани работи на дневно ниво и мислам постојано се враќате можеби на почетната точка и процесот е буквално како еден затворен круг каде што доаѓате до некакво тест сценарио, го испробувате прво интерно, па можеби со надворешни некакви потенцијални корисници, па се што не е како што треба го враќате назад и повторно се изработува. И тоа се месеци и месеци, би рекол, работа. И треба човек да биде конзистентен и доволно истраен, би рекол, пред се, затоа што речиси никогаш, мислам, со чест на исклучоци, никогаш од прва не се случува да супер продуктот кој што ние интерно сме го замислиле функционира, го сакаат, па мислам дека тоа не се случува во било која индустрија. Секогаш има некакви работи кои што треба да се, нели, при тестингот ќе излезат дека треба да се допрецизираат. Ние во делот на картичките, значи, веќе долго време ги имаме нашиот флегшип основен продукт кој што е класик картичката. Имаме уште две други, тоа е и корпоративната картичка и две други персонални картички, Advantage-от, која што, нели, со сите тие бенефиции кои што ги носи. Со тоа што рековме, сакаме да се позиционираме на пазарот, да тоа биде како сите овие услуги со кои што сме реално опкружени на ниво на претплата, subscription level, дали тоа Netflix, некаква претплата за списанија, мислам дека имаше пред година две, BMW нудеше претплата за греење на седишта. Не знам, не сум сигурен дали тоа уште има на пазарот, ама и ете, и такви работи се нудат, мислам, купуваш кола од X пари и треба за претплата да плаќаш на месечно ниво. Така да мислам дека целиот шифт оди сите кои што продаваат услуги, па дури и продукти веќе имаме, се претплаќаш за телефон, па да може да ти го сменат кога ќе излезе нова верзија. Мислам дека целата економија оди натака во тој правец, баш поради тоа што те врзуваат на долго време и градат некаква лојалност и градат некаков однос долгорочен со корисникот. Така да, ние кога ги гледавме продуктиве, рековме, ни треба можеби нешто кое што е баш тест фаза пред некој да одлучи дека да, окей, сакам да извадам тогаш класик, да имам некаков поголем бенефит или можеби и сакам да се навежбам како да користам. Така е. Ми треба баш основата за да видам како тоа функционира. Така да ние дојдовме до некаков заклучок, мислам, тоа сме го имале, пошто имаме и одредени корпоративни понуди, значи разговараме со фирми партнери на кои што им нудиме за нивните вработени специјална понуди, секогаш тука се наведува тоа, ама дајте ни да пробаме. И се дајте ни да пробаме, ние секогаш правиме некаква гимнастика, дали тоа ќе биде, дајте сега 3 месеци, па дајте година дена, па дај, пошто кај нас е класик картичката е со година дена гратис членарина, не се плаќа никаков трошок, дајте на нив ќе им дадеме нешто плюс 2 години, сега викаме, добро, ни треба еден фримиум или како и да го наречеме продуктот, кој што ќе биде целосно бесплатен, ќе има лимитирани и кредитни и останати бенефиции и функционалности, и едноставно корисникот ќе може да буквално да се запознае и да се навежба во тој свет на, ете, кредитна картичка, на користење на некаква дополнителна финансиска услуга. И веруваме дека, мислам, тоа беше баш на состаноци, одевме дали сега колку да даеме, дали да го ставиме цел, дали да го врземе со некаков KPI, дали да остане цело време free, затоа и го нарековме Zero Card, така да планираме да пласираме еден нов продукт Zero Card, кој што ќе има одреден кредитен потенцијал, кредитен лимит, кој што ќе има одреден максимален број на рати, кој што ќе биде во согласност со некаков глобален тренд за buy now, pay later, значи тоа се обично 3-4 рати и виртуелно немате никакви, ја користите мобилната апликација, немате никакви трошоци за користење, може да ги уживате сите бенефиции, значи дали тоа била програма за лојалност, кешбек, некакви попусти кај продажни места. И се разбира таа картичка годинава, пошто, нели, го правиме тој скок што малце две години интерно го работевме, ќе биде овозможена за бесконтактно плаќање. Следната година, како што реков, и да ја ставиме во дигитален паричник во телефон. Така да, континуирано, и сѐ уште не е, значи, во завршните фази сме, тоа постојано се прават итерации, но е интересен процес, пошто од сите страни доаѓаат. Вака некој кој те слуша сега, кој би бил оној кој што треба да си рече: „Аха, ова Zero карта е за мене“? Како би одел процесот, ако е за мене, што да направам сега? Што е следно? Па прво тоа ќе биде, пак би рекол, барате ли многу документи, па потпишување, па? Не, не. Значи, кај нас процесот е целосно дигитален. Значи, отвара, може да се информира на веб страната, таму има на едно копче на кое што ќе кликне, се отвара платформа за дигитално аплицирање. Само со лична карта се аплицира за, се искрено, максимум некои 5 минути, за тие кои што се дигитално спремни, навежбани. Спремни, да, помладиве генерации, секако, значи тој процес трае и помалку од 2 минути. На крајот од процесот добивате потврда за картичката и картичката ви стигнува дома во рок од 48 сати, во зависност од тоа каде во Македонија се наоѓате. Така да, битно е да се информира. Повторно, има сет на бенефиции кои што верувам дека ќе привлече одреден сегмент на луѓе. Младите луѓе кои што се можеби помалку финансиски сигурни во делот на тоа дали да влегуваат, ете, во однос некаков со кредитен продукт, со картичка, тоа мислам дека ќе им биде одлична одскочна даска или нешто кое што, ете, тренинг терен, да они пробаат и видат дека навистина, со сите информации со кои што ќе располагаат, навистина не е тоа нешто кое што е негативно и лошо за нив, туку напротив, носи одредени бенефиции и доколку свесно ги знаат сите бенефиции и можности на картичката, може да ја трошат апсолутно без никакви трошоци и само да уживаат во неа. И тоа не би го осврнал само на младите, туку и апсолутно и секоја друга, значи, човек од било која друга генерација може да аплицира за истата и да биде нејзин корисник. Ова супер звучи и ова е дел од она што би рекла надградување на брендот. Затоа што спомена, толку години во глобални рамки, три децении во Македонија, Diners Club Македонија, сте изградиле, што од светот што сте земале, што тука локално, еден бренд кој што има многу слоеви на значење, меѓутоа секогаш било премиум, секогаш било квалитет, секогаш сте имале одлична корисничка услуга, и нормално е да еволуира, нормално е да влегуваат нови производи. Што е Diners во 2025 од бренд аспект? Diners од бренд аспект е финансиски пријател на секој еден корисник кој што ќе одлучи да биде дел, значи, дел од клубот. Diners е званично Diners Club International, Diners како клуб, ние сакаме така да го дефинираме, со тоа што тоа не е, напротив, не е ексклузивен клуб, туку е една платежна институција, финансиско друштво кое што апсолутно ги има отворено вратите за секој кој што сака да користи некаков бенефит и на секој на кој што му требаат остварување на некакви желби и аспирации за нешто повеќе. За тој слоган имавме неколку низ изминатите години, дека секогаш кога сакаш повеќе, посегни по Diners и ќе ти го овозможиме тоа. Традиционалните финансиски институции одат до одреден, би рекол, до одреден сегмент. Ние се гледаме дека од тој момент па натака, сите потреби можеш и треба да ги оствариш и стоиме на располагање да ги оствариш со Diners Club. Така да, во однос на како бренд и соработка со нашите клиенти, мислам дека сме навистина отворени, се случува апсолутно, како и во секој друг бизнис, да има одредени слаби страни кои што веднаш гледаме да ги адресираме, бидејќи нашите клиенти, членовите кои што ги нарекуваме на клубот, се на број еден место за нас. Освен тоа, како компанија веќе 30 години, значи, постојано инвестираме и даваме назад во општество, дали е тоа, значи, преку некакви ситни активности од социјален карактер, културен, спортски, научен, гледаме да бидеме доста застапени и блиски со, би рекол, ете, со заедница, така да кој да се обратил кај нас добил некаква поддршка, не секогаш тоа може мора да значи финансиска, без разлика дали е, нели, член или некаков партнер, соработник. Така да како бренд и глобално си носи такви вредности и има постојано такви иницијативи и ние гледаме тоа, мислам, и од светот да го донесеме тука, но и тоа што го имаме изградено, нели, да го одржиме и да го развиеме. Партнери сте со МНТ, а имавте јубилејно видео соработка со Милчо Манчевски, за мене беше тоа вистинска потврда на тоа дека се инвестира во вредност. Значи не е поентата само чекај да издонирам, да се сликнам, туку вложувам некаде каде што треба, заради тоа што тоа е нешто што треба да остане, нешто на што треба да се потпираме. Не можеш да имаш просперитетна држава ако немаш култура. Така е. На што да се базира? На каде е духовноста, не е само во материјалното. Апсолутно. Како ги прима вашата база, вашите клиенти токму таквите иницијативи? Ја согледуваат ли потребата да бидат дел од една компанија која што има такви вредности? Верувам дека да, бидејќи постоечките членовите кои што ги имаме апсолутно позитивно реагираат на тоа и даваат позитивен фидбек и тие работи не секогаш ги правите за да поттикнете, мислам, апсолутно потрошувачки или некаков економски, финансиски бенефит, туку напротив, прво е да поставите некаков пример во општеството, бидејќи има и ред други фирми кои што може истото да го прават и треба и дел и го прават. Така да апсолутно е потребно да, нели, да враќаме назад во општеството. Таа соработка која што имаме, јас сум можеби малку повеќе во спорт инволвиран, па и спортот ми е доста близок, но таа соработка со државни, општествени и важни работи, без разлика дали се работи за култура, те споменавте и за МНТ, мислам, неопходно е да се развиваат, бидејќи како што знаеме, бизнисот е тој кој што ја тера можеби државата напред и бидејќи користиме одредени бенефити од државата како компании, како фирми, треба истото да го враќаме назад. Соработката и со МНТ ни е фантастична. И кога те добие клиентот билети за театар, за роден ден, одеднаш се чувствува како дел од убав клуб, да, така? Апсолутно, подруго искуство е. Најголемата разлика која што ја имаме и која што сме горди и постојано истакнуваме и работиме на тоа, е тоа што имаме поразличен третман на нашите членови за разлика од било која друга финансиска институција. За нас си член од клуб, не би рекол дека си дел од фамилија, баш си член од клуб, дојден си таму доброволно, ти пружаме одличен третман, ги знаеме нашите членови по име и презиме, би рекол, сите. Дури ги знаеме и нивните најчести потрошувачки трендови и слично, така да знаеме дури проактивно кога да им ускокнеме со некаков предлог и слично, така од ети поклоните кои што ги споменавме за роден ден, честитки, учества на некакви представи, концерти и слично, така да тоа ние го гледаме како една многу важна клетка од целиот наш екосистем во Diners. За крај на разговорот сакам да се осврнеме на иднината. Гледаме дека сега ни се случува сериозна трансформација во секој сектор од аспект на вештачка интелигенција. Популарно беше крипто, инвестирање, блокчејн, отворено банкарство, многу можности, апликации кои што се отворија со технологијата. Што од тоа гледаш како тренд, конкретно во финансиската индустрија, а што како нешто што те остане и те направи сериозен поттик за развој? Па сите тие работи кои што ги спомна, сите се актуелни и денес, да. Значи, криптоиндустријата, ќе почнам од таму, еве, ајде отвореното банкарство ќе почнам прво, значи тоа е регулатива која што, нели, треба да го либерализира пазарот, да донесе поевтини, а побрзи услуги и подобри за крајните потрошувачи. И тоа е нешто кое што сите учесници во традиционалниот банкарски сектор ќе треба да го прифатат и ќе треба да работат на тоа. бидејќи што се навестува, Македонија не е дел од Европската унија, како пазар во тој дел сме можеби позатворени, бидејќи локалните играчи, без разлика, не зборам само за банка, финансиска индустрија, локалните играчи држат некаква контрола и учество на пазарот. Кога тоа сѐ ќе се либерализира, ќе влезат фирми од надвор кои што по мене имаат многу подигитализирани, побрзи услуги, многу потестирани, бидејќи, пазете, тие работат на пазари со по 50, 100, 150 милиони луѓе и веќе тоа продукт портфолио поминало толку многу итерации и повторувања, дали е нешто добро, дали работи, дали не работи, како реагираат потрошувачите, дали го сакаат или не, да мислам дека лесно може да навлезат и на пазариве тука на Западен Балкан, не само во Македонија. Така да битно е да го фатиме тој тренд, проактивно да работиме на тоа, за да не ни се случи како колектив на сите шок кога ќе дојдат странски компании и ќе, нели, ќе го издоминираат пазарот и можеби ќе се изгуби некаква пазарна позиција и слично. Во делот на, така да очекувам отвореното банкарство да е само еден чекор, едно скалило во тоа нагорно движење. Имаме, нели, закони сега за платни системи и слично, имаме нагорно некое движење и развој, влеговме во СЕПА официјално, сите тие работи мислам дека во наредните две години, доколку вклучените чинители на пазарот проактивно ги прифатат и работат на тоа, мислам дека ќе донесе одлични резултати, одлични бенефиции кои што би требало да бидат најмногу осетени од крајните корисници, од населението, нормално и од фирмите. Криптовалутите, мислам дека таа технологија врз која што е изградена целата, нели, криптовалута и тргување берзи, мислам дека е одлична и мислам дека иднината на индустријата и мислам дека кога ќе се помеша со финансискиот пазар, исто така ќе настана тоа веќе овие сега две години што велам со тие закони, ќе донесат до некаков резултат. Во Европската унија и во светот се веќе присутни десетина години. Ние треба да скокнеме за две години да го стигнеме тоа. Криптовалутите се следниот чекор после тоа, бидејќи таа технологија која што е основа на сето тоа, мислам дека го доведува на сосема ново ниво во однос на безбедност, транспарентност, трошоци, отвореност на пазарот. Така да сите тие се во моментов трендови, но голем дел од нив мислам дека ќе израснат во технологии кои што повторно бара некаква адаптација на самиот пазар. Секоја држава, пазар до пазар е различна регулатива, барем во Западен Балкан, и мислам дека ќе треба одредено време да тоа се адаптира на нашиот пазар и успешно да се примени. Овие изминати неколку години во Diners, лично ако гледаш, што ти беше најголемиот успех, најголемиот неуспех, најголемата научена лекција, нешто што ти го изгради погледот на Diners во иднина? Најголемиот успех е прво работата со луѓето. Значи, 4 години сум во Diners, искрено има одличен тим, добра, одлична комбинација, мислам дека сме во моментов од луѓе кои што имаат страшно искуство, не само долго во години, него и длабоко, значи, стварно се навлезени во тој сектор. И од една страна се таквите луѓе со страшното искуство, а од друга страна имаме тим на млади луѓе во сите сектори, дали е тоа буквално од IT, правници, продажба, кои што сепак треба да дадат една нова енергија и нов примес на сите тие дигитални потреби, изменети продукти. И таа комбинација на луѓе во тимот е апсолутно, мислам дека, неопходна и пресудна за нас. Така да, работењето со тимот, мислам дека комбинацијата на компонирањето на тој тим во моментов, мислам дека ми е еден од поголемите успеси и на сите интерни некакви промени кои што ги завршивме во овие две години, пошто, пак ќе кажам, најбитна е работата со луѓето и да тоа луѓето го прифатат и да самите сакаат да израснат над тоа, да се надградат. Така да во тој дел, другиот дел е, бидејќи влегов и сѐ уште сум премногу амбициозно, премногу работи се да се жонглираат. Значи, стварно има многу работа, огромен простор за напредок. Ти велат успори малце? Да, дел од колегите велат да, јас од време на време ми се случи, е па не, сега малце да успориме и после три дена ми поминува тој период, па пак. И тоа се цело време циклуси. Така да, мислам дека треба приоритизација, затоа што ако човек проба све да заврши, нема да заврши ништо. Така да треба некаква приоритизација и фокусирање, да се знае точно која е целта за една, три, пет години. Ми се случувало и тоа ми се големи грешки, убави лекции, да од таа неприоритизација да буквално не искомуницирам, да нешто не се заврши, да не зграпчиме некаква голема вредност која што сме можеле да ја реализираме. Така да, такви некакви мини лекции можеби изгледаат, но се комбинираат во еден огромен сет на правила, да се тоа се води, нели, писмена комуникација, да се искомуницира убаво, да се биде транспарентен, најчесто и со соработници и со колеги. Тоа ми е една од лекциите и можеби точно имам еден-два такви фейл, да ги наречеме, во мојава кариера четиригодишна во Diners. И како ти изгледа Diners во иднината? Diners во иднината, па пред се поголемо пазарно учество и нови уште, не само кредитни продукти, него и во останатите финансиски услуги, нови продукти во наредните две-три години. И апсолутно во тој период пробуваме да настапиме и на другите пазари околу нас. Тоа се Србија, Црна Гора, Косово, Албанија. Мислам, за нас е, дури за нас викаме дека е малку амбициозно, но мора да имаме некаква голема желба. Така да, дефинитивно регионален играч во банкарски и платежни дигитални услуги со одлична клиентска база која што е третирана како членови на еден клуб. Ви посакувам многу успех. Фала.